колега, добро спомнавте, убаво е од Марена до Кавадарци дека ќе се прави тој пат, па дури и четири ленти, одлично. Меѓутоа, што правиме од Неготино до Марена? Значи, се работи како што стои во самиот амандман од улица Индустријска, каде што пред зградите Градска порта, патот е во толку лоша состојба, па одејќи натаки, очигледно скоро не сте го поминале, одејќи натаки до Марена патот има повеќе црни точки на кои што наши сограѓани ги изгубиле своите животи. И сега се праве дел од Марена до Кавадарци, благодарение, ете, можеби и на ваше залагање или не знам на кој, меѓутоа зборуваме и за комплетен пат. 7 милиони денари не биле доволно. Не зборуваме за комплетно правење, значи само за реконструкција и проширување на одделени точки, на одделни места кои што се црни точки, на кои што знаеме каде се случуваат тие сообраќајки. Патот е фреквентен, патот е секојдневно поминат од сите наши сограѓани. Така што тоа е потребно, а ветивте 500 километри пат, па 500 метри пат немате направено. Почните да работите веќе. Ви благодарам.